Филип. Near, far, wherever you are, I will sing. Бидејќи знам веќе дека ви е досадно да гледате како идам на кај ствари, денеска решив да ве донесам одма. Значи, we are teleporting, ние сме брзи, не знам што. И бидејќи сум домашен посетител на Самуиловата тврдина, ми наплатија 40 денари. Бидејќи сум домашен, да бев странец, ќе ми наплатеа 60. Ти текнува 1 евро. Ни таку евра работам. И моментално одмараме така пополека, се шеткаме. Чека, мене не ми е јасно. Кај се сите градби? На кој идиот му текнало да ги изруши сите градби? Па знам, тоа е финтата. I'm a vlogger! Веројатно тука на луѓето им ги ваделе очите со миксер. Или до тука дошле луѓето што им ги извадиле очите со миксер. Има очите со миксер. Сабар нема. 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 Така, Мартина, така беше. Не знам, Филип, тргни се, сликам. You're not fun. Не. Прилично интересантна ствар е ова. Ако ја не те донесам, кај ќе одиш ти? Кутрата ти. Кутрата ти. И сега ние ќе се шетаме. Малце, мислам, не знам, не сум као disrespectful to Macedonian history, but ја гледам само рушевини. Значи, тука живеел кралот Самуил. Затоа се вика Самуиловата тврдина, изградена местоположбата, ќути малце, изградена местоположбата, така, на највисокото место во Охрид. Што треба да знаеш за Самуиловата тврдина? Треба да знаеш дека гледаш Шапер, Ancient Theater, значи све тоа што се, знаеш, како што имале представи што се одржувале, се одржувале на антички театар. И сега ова било, значи ова, всушност кај што ние сме внатре во тврдината, било он кај што престојувал. Значи тука имале бањи, па имале водовод, нели, имале, не знам тоа, значи, ме разбираш, такви работи имале, значи тоа, значи тука он бил со неговата, со одаите, со све. Добро, све е тоа убаво, уште не ми кажа кај му е спалната. Па тогаш што ми објаснуваш глупост? Значи, Ancient City of Shitty Mitty Map. Добро. Моментално ја ругам македонската историја, ама заслужува да биде ругана. Не, озбилно, заслужува да биде ругана. Ќе си ставам наочарите, зашто не гледам што се дешава. Си гледа. Е, така. Добро, добро. Канео, манео, фанео. Цезар. Ја мислам дека немам дојдено никогаш на Самуиловата тврдина. Никогаш не не носеле нас. Не сме биле у Охрид, сме се сликале доле кај просветителите, ама овде немам дојдено, зашто јас ќе го памтам ова. А ова ја не го памтам. Памтиш? Гледајте, fun fact story, ја као мал. Многу се делеш кога збориш, можеш и тивко да. Значи, тука му била спалната по земја. Fun fact story, кога бев мал тука, значи бев мал. Да се подразбереме, да кажем уште напред дисклеймер, бев мал. Не го пробувајте ова дома. Се качив на она онаму и горе најдов ги, знаете, оние Pringles? Така, ама железна кутија. И ја бутнав и мислам дека ќе утепав некој. Така нешто. Као. Је. Ќе се качиме горе? Јас, на пример, овде има како дел што чувале нешто, значи ова се тие скопини, да. Текот на времето, овие скопини се нормално време, доаѓале други освојувачи, значи све тоа си отиде. Не знам. Меѓутоа, Не знам, македонска историја не учев. Јас учев. Врти десно. Врти десно, ајде. Страв од висина. Пичко мама. Ја го победив мојот страв од висина. Е, гледај, на пример, овде шо убаво се. Не, не идеме лево. Ај десно, до таму понадолу. Ја мислев на највисокото да се качиме прво на мајте. Знаеш, онаму кај престолнината овде. Е, на пример, овие, како се вика, Ја не знам дали ви е интересно видео со многу историја на него, ама who cares? Значи, вака огради не се поставени. Сега се поставени. Да, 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 за да не падне некој. Порано биле од дрво. Него ги немало. Кај знаеш дека ги немало? Може биле од дрво. Може биле од дрво. Може не биле од дрво. Е, ова е базенот, кај што се бањале. Па не знам дали е базен. Што да мислам, аха. Гледаш како има ради. Може затвореници чувале тука. Да, може. Кај знаеш? Лавови внатре ги фрлале да се борат со лавови. Е, ова е поштата. Ова е најс. Ова е тука поштата. Може овде ми се челе глави. Да, или тука по, е. Ете, гледаш? Све е можно. Овдека, Мартино, вода имало 100%. Не бе, ја ако не се искачам негде, не сум. Така. It's all about the снимка and the view. This is like amazing. Чекај, стој додека нема никој. Ти сликај си, ја ќе се пентарам по стари. Because I'm Macedonian. Fuck. Значи, на времето тука имало пролаз да можеш да си се качиш. Озбилни се. Се пластиката ја фрла доле. Еве, зашто сме ние Македонци. Е, може да ја видите. Мислам дека можете. Не знам. Доле е целата пластика. What the fuck are you doing? Ту тесно, ту тесно. Не знам, сега идеме лево, десно. Ау, ако не се, а? Сликаш? Сликам, само момент да ги одјавам, а ќе се видиме на највисокиот дел од местово. А те сликам, ај ќе те сликам. Белја работа, бе. Им ветив, некако ќе се качам на најголемата ствар што може да постои на ова калево. Дека ќе ја снимам. Тоа ти е за гледање. А како, зашто не се гледа? Гледаш, таму си ставиш паричка. Чекај. Ставиш си паричка. Се гледа? Се гледа. Се гледа? Да видам. Се гледа. Во ептен далеку се гледа. Да видам. Чекај малце. Да видам. Згради. Еј, плажа гледам. Чекај да видам некаде да нема плажа. Нема никој. Аха. Чекај, хотел гледам. Мањак. Уј, ова многу далеку, бе. Бе, дај да видам ја. Чекај да малце. Не е битно. Ја не сум битен. Битен си, ама шо ќе те сликам. Чекај, извини, извини. Шо ќе те сликам сега. Е, гледам луѓе у вода. Еј, се бања, бе. Абе, дај да видам ја. Дај да видам ја. Трајко. Попија. Па ја. А? Гледаш? Само не знам за шо е. Тоа за ставиш па. I spy the little eye. Чекај, Мартино, ова е побитно. Ај, ќе треба на плаж, да идеме. Идеме на плажа, стои. Плажник. Вака. Шо гледам таму? Куќи. И ќампорите да ти ги гледам, стои. О. Сакам да ме сликаш. Го гледам она пристаништето. Да. Точак гледам на пристаништето, сакам да им покажам дека ја гледам точак на. Добро, Филип, значи треба да си дојдат, да си видат како е. Е, па да им Можеш ти си да им покажеш. Можеш. Не, Филип, тоа ти да си им покажеш. Ај, ќе ме сликаш? Не знам, се гледа малце, ама има една точка светлина од Не може тоа човече колку мора да се долу. Ајде. Знам, ама ако убаво е да видат. Еве, што гледате? Имам ствари, ама бидејќи ова чудово позади мене сака да се слика цело време, ќе морам да ја сликам, така да сори за интервенцијата. Чао. Па знам дека ни е битно езерото, али знам. Која е бе историјата? А? Која е бе историјата? Тоа. Ајде, идеме, ајде. Ајде, доста е за еден ден. Па ти прво да идеш. Зашто? Ради патов? Да, многу ме е страв. Ти е страв од патот? Ми е страв од патот. Како беше она слика на вака? Take me everywhere. Ајде, ајде, стај го телефонот у џеб. Зашто? Ама тебе ти е страв, мене не ми е страв. Еве, од тука имаш ограда. Ќе те убијам. Та ти е човек што има страв од височини. О, Господи. Ќе те убијам. YouTube is life. YouTube is everything. Ајде, ако идеш на јајца. Ќе ти ги извадам очите со миксер. Има очите со миксер. Саба нема. Има очите со миксер. Саба нема. Нагоре ќе идеме, нами? Не знам. Ќе идеме, не знам сам. Ајде бе, ќе идеме, има уште еден убав пат позади мене. Сакаш? Не знам, што имаш таму да фатиме, да сликаме? Па не знам, ако сакаш да те сликам. Или те мрзи да се качуваш. Многу ми е страв, нема. Ај. А чекај да видам што е ова. Сакаш ли ти ги чекаме да Не, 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 само да видам што е ова. А, уште едно такво за лавови. This thing. Ја мислам дека тука чувале кокошки, ама не сум сигурен. Ти си иде нагоре? Или те мрзи? Ако не доаѓаш, не идам ни ја. Е, па чим ти е страв, не идем, ајде. Ајде. Господи Боже. Оф. Како не било страшно? Ќе идеме плавшно. Ќе идеме плавшно. Где сме? А ја сакам повеќе на антички, а таму можеш да трчаш ко будала. Базилика. На базиликата и плавшник ние ќе видиме више кога сме овде, па ќе се вратиме. Колку е сат? Денес и така нема плажа, жени. 3 сат. 3 сат. Нема шанси. Не ќеш на плажа да идеме? Сакаш натака да идеме? Ајде, ќе идеме натака. Идем си, јас не ќе на плажа да идам. А? What? Да. What? Од онаму фрлив цигара. Знам, че има пожар. Ако има пожар. Ако има пожар, има видео доказ. Еј, ај вака да ме сликаш. Како? Чекај да идам. Ау, со позадините, леле Мартино. Ја ќе морам пак ова интересантно видео да го прекинам, зашто сестра ми сака да се слика. Е, ја.